Читалот кој, иако доцна и пристапи на организацијата, со револуционерни искри се почнува, мајко. Се срдно ја помагаше на терен, ширејќи ги незините кружоци. Вие, бре, учените глас требате, суд! Раководител на Горно-Джумајскиот реонски комитет на ТМРО. Јас сум ваш за нашето ослободително дело. Заседа за американката Хелен Стоун и Девел откупте пуште место. Иницијатори учесник во грабнувањето на Мис Стоун. Јас сум за. Војводата кој не зададе посред учество во Илинденскиот Витал. Македонските окрузи се неподготвени. Но борбено се ангажира во Јужна Македонија. Народот треба да се подготви. Треба да учи да нишани. Во недела. Изгор. Македонија. Сава Михајлов во... Твърдокорни.